Стадион. Емисија за вашата вистина. Но како и да е, заклучокот е дека последни во регионот почнуваме со наставата со образовниот процес, а дека за тоа не сме соодветно спремни. Ова требаше се направи од бар до сега. Бидејќи, како што нели знаете, ова стара нова влада, само министерот, само името се менува, и требаше да се направат многу добри анализи. Во таа насока, ние поднесовме многу малку амандмани кои што беа конструктивни. Но, за жал, од парламентарното... Само да прашам, споменавте мапирање. Мапирање споменавте. Да. А што точно мислите, анализа? Што значи тоа? На тоа, е, кој училишта, што е, имаат, колку интернет, компјутери, мислите на тоа, условите какви се? Да, мислиме за условите во самите училишта. Ако некое училиште е во одреден регион или во одреден град каде што нема големи бројки на корона, тогаш согласно, да речеме, истражувањата што ги направивме, да речеме, во Германија, тие во одредени покрајни или региони, таму кај што нема голем број на случаи со коронавирусот, физичко присуство одбрале. Значи, имате најразлични примери во Европа. Требаше Министерството за образование да го имаат на своето биро, како што велиме ние, целокупно мапирано образованието. Што значи? Во кое училиште има добра инфраструктура по однос на интернет? Кое училиште има соодветни санитетски јазли за физичко присуство? И генерално условите во сите училишта треба да бидат измапирани, за да се знае од каде почнуваме и каде завршуваме се раз. Споменавте компјутер за секое дете. Имаше еден таков проект, не знам вие дали бевте активна политички тогаш, ама не помина славно тоа. Па да, дури да, по судови се влечкаше. Имаше компјутер за секое дете. Не остана ништо од тие компјутери. Но за жал, тие компјутери, колку што ги имам информациите, не биле доволно одржувани, зато се што треба, се што се купува треба и да се одржува. Колку сега тие 100 милиони беа потрошени. А тоа веќе е работа на други органи. Околу интернетот. Поентата е дека навистина треба секој наставник, затоа што видете, деновиве ни се вуваат и наставници кои што не имаат уред. И тие како ќе работат? Тоа е поентата, да имаат и наставниците уреди, но и децата, учениците, како ќе се одвива онлайн наставата, ако во самиот почеток на онлайн наставата вие имате 40.000 деца кои што ги немаат еднаквите шанси да започнат со онлайн настав. Да не ги зборуваме сега и проблемите со мрежата. Да, со мрежата. Треба малку да удирате и на градоначалниците. Абсолютно. На министерката секако, ама и градоначалниците се тука под нивни ингеренции се училиштата. Се согласувам со тоа дека образованието е децентрализирана надлежност. Мислам дека и колегите од Алијансата има еден таков амандман кој што асоцираше на дислокација на финансиските средства кон општините, но и за тоа пак треба време, ќе кажам. Има одредени општини кои што буџетски тоа можат да го издржат, но имате и општини кои што буџетски тоа не можат да го издржат. Значи, генерално комплексна е оваа материја која што да, не може да се реши преку ноќ или за еден месец. Ласовска, да, сте николе дојдете таму, каква е состојбата? Претежно ведро или претежно магловите? Да, има училишта кои што централни, кои што може да се справат со состојбата, но имате и одредени места рурални каде што предпоставам дека е слаба мрежата и ќе има проблем. Стадион. Емисија за вашата вистина.